Dobrovečer. Po pet godini Jean Monnet proces, кој што изгледаше на крајот дека може би никогаш нема да донесе консензус околу новиот деловник или малиот устав на собранието, за кој низ искуствата од постоечкиот деловник неретко констатиравме дека тој е првата и може би суштествена пречка, односите во парламентот, ескалациите, повредите, да се случуваат токму поради некои недорачености во одредбите на деловникот. За новиот деловник, привилегијата да биде единствен предлагач му е дадена на председателот на собранието Талат Џафери. Малку иронично, дури и ВМРО-ДПМН е, која што му поднесе интерпелација и го смета за мајстор на игрите со деловникот, најчесто отаде другата страна на одредбите на деловникот, се согласи само Талат Џафери да биде предлагач на новиот деловник. Тој ќе треба, ако биде усвоен, да важи од следниот пратенички состав. Амбициите на председателот на собранијето се како може би важна порака до следниот состав. Овој деловник, во пет години, отворени дискусии, во парламентот да биде донесен со полната сила од 120 пратеници. Одамна не сме виделе таква ситуација, кога веќе може да се обезбедат може би 120 пратеници. Вистинското прашање е, оди ли тој понапред да разреши некакви кризи или сепак го содржи најмалиот содржател кој што во вака закрвени односи меѓу партиите, всушност и може да биде запишан во одредбите за новиот деловник. Мој вечерешен гостин е председателот на собранието Талат Џафери, а вечерва со Талат ке разговараме и за УСБ-а кој ги примал или не во собранието, или може би во Форино, за привилегијата да одбере, да молчи и да проценува кога ќе ги стави на гласање уставните измени и за уште некои други прашања кои во овој момент го држат негово фокусот и особено по најавите, дури она денешната на Христијан Мицковски, дека на некаква лидерска средба тој би бил повеќе расположен да се договорат со Ковачевски околу работи кои всушност се во директна надлежност на Талат Џафери. Еве, почнуваме со интервјуто. Добро вечер, председателе. Добро вечер. Нов деловник го исчитав. Може би побрзи од пратениците. Тие смета дека поминале многу време низ дебата, па знаат што тој треба да значи отприлика. Дали всушност тоа што успеавте да го направите во овој период, по изгласувањето на Законот за јазиците, без оглед што пишува во деловникот и во постоечкиот и во новиот, ќе продолжи како пракса во која креативното толкување на председателот на собранието создава ситуација во која еден ден кога ќе гледаме архивска граѓа, кон неа ќе се однесуваме на поинаков начин. Одредбата во која пратеник избран или именуван функционер кој зборува јазик различен од македонскиот, а кој го зборуваат најмалку 20% од граѓаните на Република Северна Македонија, материјалите навреме ги добива, односно доставува и на својот јазик. Кога оваа норма ја преведува Талат Џафери, тој вели дека секој закон до секој пратеник ќе стигне двојазично. А нормата вели дека тој што зборува различен јазик, ќе го добие и на неговиот јазик. Прво, тоа се должи на Законот за употреба на јазиците. И тамо, ако читате комуникација меѓу носители на функции во кои што се избрани и во меѓусебна комуникација, комуницираат и на јазикот кој што е од спротивната страна. Што значи? Што значи? Ако владата поднесува предлог закон до собранието, т.е. до председателот на собранието, едниот од нив е од различна етничка припадност во смисла на оно што е закон за употреба на јазиците и уставот, тогаш таа комуникација треба да ми доаѓа двојазично. Како е решението за тоа е ствар на техниката која што ќе ја постави во формата во која што треба да биде објавен. И од таа причина, јас сум председател на собранието,
кој што треба истовремено и на едниот и на другиот во форма како што законот ме обврзува да доставам материјал и на јазикот кој што тој го добива. За да го добива двајцата истовремено, јас треба тој материјал што ќе го добивам од пратеникот од македонска заедница, значи од како македонец што користи како мајчин јазик, македонски јазик и писмото кирилско, во таа комуникација он не е должен мене да ми достави предлог закон на двата јазика. Од како ќе го примам јас од него на јазикот кој што го доставил он, моја обврска е сега на тие што користат друг јазик различен од македонски, тоа е напратениците албанци, истовремено кога ќе го пуштам законот до пратениците овие и до пратениците овие да го добиват софтверско решение, тоа што е. Тоа не е работа што треба, затоа што во законодавна постапка оди во форма во која што ќе се објави законот, а според законот, законите се објавуваат двојазично, не издвоено, него во форма како што се објавуваат. И тоа е сиот сплет на оно што е циклусот на законодавниот процес, а не изолирано само да гледате нормата како норма. Па добро, сега веројатно кога ги запишувате нормите и повторувате сега, или тогаш корегирате ги на начин на кој што тие треба да го имаат точното значење или причините. Друго прашање, не отварам никакво друго прашање. Ако одите понатаму во дебатата по однос на ово прашање, тогаш треба да навлеземе во друго толкување, во оспореноста што би било спорно, едното или другото. Затоа што ово што е донесено овде до вас овде, дадено да го прочитате, ви е напишено само на македонски јазик. Така? Е сега, во постапка во која што треба да работиме заедно ми е, да не отвориме што е пречката, вие да гледате оно што сакате да гледате, јас да гледам и едното и другото, што го гледам. Затоа што предноста е моја што знам и едно и друго. Затоа што мајкавоста е ваша што знаете само едно. Затоа што тоа после известен период ќе сведочи за тоа дека под еднаква сила во употреба били едниот и другиот и никогаш не се случило дека македонските пратеници претпоставувам дека имаат право да речат не, јас сакам според ова што е опишано да го добивам само на мојот јазик. Тоа е. Тогаш не се поставили во рамноправна положба пратениците. Па не ги поставува членот кој ви ги цитира, само му дава право дека може да го добие на својот јазик. Истовремено, значи, мене ме обврзува законот истовремено да го споделам со пратениците. Но тоа е ваше како вие ќе го завршите истовремено. Не, моје од дома за дома, институционално, институцијата има решение. Една од најважните полки од настаните во 2017 година, до точката на конституирање на парламентот, сега изгледа дека со овој деловник ќе биде решена, бидејќи, и тоа е може би најважното, дека не ги оставате наследниците во ситуација во која може би повторно ќе трпат некакви креативни толкувања, конститутивната седница во правило трае 3 дена најмногу. Оти точно се лоцирани фазите. Еден ден верификационната комисија извештај и утврдување, потоа еден ден комисијата за избор и именувања има предлог, и еден ден избор на председател и со тоа се затвора седницата. Господин Џафери, и се дефинира, се прецизира дефиницијата кога се смета дека е конституирано собранието, да, затоа што имавме празнина во смисла интерпретација, интерпретација во смисла дека со верификација на мандатите е конституирано собранието. Сега јасно дека со избор на председател, а во суштина функционално собрание немате додека немате председател на собрание, за да може да следат другите процедури кои што произлегуваат од уставот. Ги споредував уставот и позаменото решение и од стариот деловник или од континуитетот на скоро сите деловници, овој дел не се менувал. Меѓутоа, беше под радарот и на експертите, и на јавноста. Зошто би ни требал толков ритуал на луѓе кои во формална смисла, еве да речеме, по еден пат не се пратеници, па парламентот гласа поради уставната норма дека собранието го верифицира мандатот,
Меѓутоа, кои се тие тројца кои што ќе добијат привилегијата да верифицираат, иако секој од тие што ќе се појават во салата добиле уверение од ДИК дека го добиле мандатот за пратеници, зошто не побаравте малку по-креативни толкувања и да отидеме, можеби, во ситуација во која тоа е една свечена седница, во која пратениците читаат или не свечена изјава, или дека тоа е моментот кога се констатираат одлуките на ДИК и тие, да речеме, евентуално со потврдата на мандатот на тој начин, ги добиваат сите они алатки што нив ги прават пратеници, идентификацијска картичка и се останат. Видете, тој момент е уставна категорија каде што е дефинирано дека се верифицира мандатот во собрание. Но не вели дека се гласа. Не вели, меѓутоа, верификација како би била ако не се гласа, да потврдите што е верифицирано, што не е верифицирано. Таа логика е на толкување на... Констатирате на себе. Добро. Е, сега се верифицира. За да верифицирате или треба да подпишете или треба да гласате. Мислим, не би сакала многу време да изгубиме. Не губам време за тоа. Ако мене ме прашувате за тоа, сметам дека оно што е добиено, издобиено со гласањето на граѓанинот таму, кога ќе се избројат од Државна изборна комисија изборите и резултатите на изборите, тоа треба да биде свечен чин да констатира дека тие и тие пратеници. Меѓутоа, кога навлеговме во ова тема да дебатираме правно, експертски, објаснувањето или толкувањето правно е дека во меѓувреме од верификација, односно од потврдување на резултатите, конечноста на резултатите изборни, до конститутивна седница, 21 ден максимумот, може да се појават ситуации во кои што дотичен било кој од тие 120, да се најде под удар на оспорување од кривично-правен аспект на мандатот, кој што произлегло. Е, тој што произлегло да после други процедури. Ама тоа е уставно решение. Тоа е уставно решение и не можеме ми надворот од тоа решение да одиме со деловник, затоа што тогаш би довело во прашање уставноста на деловникот како таков. И од таа причина се оди по уставното слово и по уставната логика и останува. Можеме, председателе, да останеме во рамките на уставната норма и да се поштедиме од ситуација во која некои луѓе се верификациона комисија и тие може да му подлезат... Не се некои луѓе. Да, тие што ќе ги изберат. Не се некои луѓе. Тие се луѓе кои произлегле од избори, тие се пратеници и... Го разгледуваат извештај, подлежат извештај. Вие по процедурата до предгласање не ги третирате за пратеници. Тоа е проблемот. Ги третира уставот. Затоа вика председавачот со конститутивна седница. Дали тоа ќе биде како што е до сега во заминување председателот на собранието доколку е пратеник во тој состав кој што ќе биде во конститутивна седница или ќе биде најстариот пратеник или тој што ќе прифати да ја води седницата, е едно. И нему му е дадена надлежноста од тие 120 или од тие 61 присутни минимум кворум за да може да се почне со конститутивна седница, да определи тројца од тие своји колеги. И тој го има статусот и овластувањето уставно да го разгледа извештајот на ДИК и според сознанијата од извештајот на ДИК или во меѓувреме доколку од други институции, затоа што може да се затекне НН, добро. Пратеник во постапка пропишена со процедура редовна. Ма знам што сакате да кажете. Тоа е работа сега. Право. Флагранција ќе се фати човек кој што станал пратеник, ама влегол да краде банка. Добро. Теоретски. Е, па не теоретски. Теоретски. Знаете што е по-правилно? Уставотвореца тоа си го размислува како алтернатива и како можно решение преодно до верификација. Прво тоа уставот не го разработил. Не го разработил уставот, само каже се верифицира, за да верифицира треба според толкувањето да се гласа. И да се оспори. Затоа што за да се оспори мојот мандат, некој треба да гласа да го оспори тој мандат. И тие гласат да, прифаќаме и ќе се врати назад. Значи, прашањето може... од кривично-правна природа кој ви ги... Од таа причина образложението било и сваќањето дека... Ма тие не се поврзани со да земете мандат, туку се поврзани да ви го одземат мандатот. Тоа е преодниот... Судот не може да комуницира со институцијата. Собранија има во секој момент.
I sudac će se obratiti do sobranije ili do predsjedatelja sobranije. Međutim, vo sobranije to koje što završilo jedan mandat, ne započnilo drug mandat, koji će rešavati za tije prašenje? Od ta pričina je ostala pričina. Odbrav da potrošim vrijeme za ova tema, samo obidovajte se na neki način... Ne, ja ne se obidovam da se opravdam. Ne, na neki način da predstavam slika. Koliko bi moželo da bide teško ako vo norma treba da predvidite skoro se, a da ne izlezete od nekakva pravna logika ili timna pravna šina na rabutite i pritom imate pod sebe situacija vo koja treba da se postigne. Imate konsultacije prašenje i so tije što bile učesnici vo ustavotvorna ta postavka koga go pišali ustavot i kažu deka od tije pričini je ostaveno takvo rešenje. I mi je, do deka je vo sila ta ustavna norma, ne možemo da izlezeme so objasnuvanje дека ќе биде полесно. Знаејќи ги вашите правни консултанти, можам да ви речам дека тоа прилично стара школа, а добар дел од нив може би пишувал. Па не баш. Па добро. Тие што мислите вие, консултанти, има и од поновите школи, ако веќе мислите на тие стара школа. Можете да направите да исчекар, па да видите еден микс, па може би да видиме дека ќе добиеме малку Не работава да се може да направам исчекор или не, него работава била консултирана да не излеземе надвор од оно што би било оспорено од Уставен суд. Без оглед кој ве советува или како беа низ овој процес препознаени, може би главните удари кои доаѓа од ова деловничка недореченост, можеме ли, господине Џафери, сега да констатираме дека нема да си ја чукаме главата дека овој филм прати се во Комисија за европски прашања, залепи европско знаменце, завршува и работа, субституира ги сите комисии во кои луѓе отишле поради своји преференци, дека од нешто се разбира, дека сакаат таму да членуваат, дека еден ден текстовите на законите ќе доаѓаат таму затоа што се тоа легитимни тематични тела, и дека во таа низа вие сте важна алка на злоупотребата, од кои причини можеме да зборуваме. Меѓутоа, дали сте сосема сигурен дека овој деловник за вашиот наследник, понимавате, веќе ве пензионирам, значи не сте вие во тоа столче. Апсолутно нема проблем со тоа. Прави сега јасна разлика кога може всушност прави дефиниција во која Комисијата за европски прашања е програм плюс. Доколку законот има усогласување со европска регулатива, вели, освен матичното тело и законодавно-правната комисија, ќе треба да го види и оваа комисија. Треба ли од тоа да исчитаме дека никогаш повеќе таа нема да биде матично тело? Така што беше логиката и сега, меѓутоа вие злоупотребувате. И актуелно има прашање по кои таа и е матично работно тело и може да биде матично работно тело. Актуелно. Решенија... Актуелно тоа е мотивирано од сосема други причини. Епа, за тие причини од кои што било мотивирано, произлегуваат првично од 2012 година, 24 декември, и без присуство на тогашната опозиција, во 2013 година се пристапи кон измени на деловникот, и се дадоа такви решенија кои што се мислеа излезни решенија за функционирање на тој состав, и со тоа се определи дека во сферата на финансирањето, финансиите, економските прашања и прашањата од доменот на европската регулатива, односно согласување и реформскиот процес, оти зборуваме за период пред 10 години и 11, не бевме во оваа ситуација со регулативата тогаш во смисла на достигнување на тој ефект на реформскиот процес. За да не дојдат под удар на можните блокади, како што беше случајот со буџетот од 24 декември, се направи таквото решение да оди во редовна постапка во Комисијата за финансирање и буџет, да може да трае толку дена. Простите, и сега, ова на гледачите им станува комплицирано. Не комплицирано. Првпат одиме на решение дека 10 дека, дена траја расправата во Комисијата за финансирање буџет. Новиот деловник ги одбегнува сите тие можности, а вашата констатација дека јас сум символот на злоупотреба на деловникот во делот на определување на матични работни тела. Мислам, навистина. Добро, вие може да продолжите да мислите. Вие имате право да мислите, вие имате право да зборите, а ја имам обврска да спроведам работа на собранието и мислам дека со моите одлуки сум
prilično uspešno doprinel da sobranije to i vo takvi uslovi, vo takvi okolnosti optimalno bide funkcionalno, barem za najbitnite raboti koji što beja vo interes i na državate i na građanite. I po cena neko je to da ga misli ovako kako što ga mislite vi je. I od tije pričini, za da ne dođame više vo takvi situacije... Da li je da... funkcionalno ili uzurpirano? Eba, sve ga bije, možete da gledati kako saka. Ja bih vikam funkcionalno zato što ocenkata na rabotava e, on, on je što ne sledanje, ne ocenilo. Vi ste dispečerot po utvrduvanju to vremniot red. Nas ne ocenilo. Po koji radni telo ga ispratite sa komitom? Evropska komisija, koji što ne nadgleduva dvo funkcionalnost na institucijite, sa odvetni ocenki. Da, da, i to možda ga čitate. Nema potreba ovde da ga elaboriram. I mislim da ka posite ocenki tije, kako predsedatelj sobranije, sum obezbedil sobranijeto na Republika Severna Makedonija vo regionot, биде единствено функционално собрание во рамки на сите оние што работни се случаја во смисла на обструкции, блокади и све што друго, но оптимално функционално. И кажавте на почеток од 5 години скоро и више потрошивме на диалогот Жан Моне, за да ги сожвачиме сите овие догодовштини во собранието, за да даваме решенија кој што сметам. Епилогот е свесност, дека овде стои мината во која се може да се концентрира во таа комисија. Не во таа. Затоа, затоа новиот деловник не дава така таква можност, затоа што и нема потреба од таков потез. Затоа што со новиот деловник... Бидејќи сега во сите работни тела... Во сите работни тела е санкционирано и е... Определено време трајањето на... Време трајање, предвидливоста на работа на секое работно тело. И од таа причина више нема потреба некој да прескокне нечија одлука во смисла има право да мисли да не свика седница 3 години и некој решение да стои 3 години заради тоа што он не оди. Ред... И од таа причина, значи, губи на смисол постапката за која што бевме највише критикувани скратена постапка, затоа што се прибегнувала на скратена постапка поради да току варади тие работи, или потребата од користење на европско знаме, истоветно од причина за да се одбегнат ситуациите. Со регулација на време трајање на работа на комисиите, губат смисол скратени постапки и... Добре. Знаменијата. И од таа причина тоа е консензус на сите нас што сме работеле на тоа, а не тоа моје само размислување и ставање на хартија. Овде ка врзувате две прашања и мислам дека делумно од ова претрпевме прилично штети. Сум се обидувала да ве прашам дали можете да пронајдете креативно решение во рамките на постоечкиот деловник и дека не можете да дозволите Антонио Милошевски цела низа на постапки да ги држи, како се вели, во собствената комисија и неговата да е последна. Сам дека сте ми објаснувале дека може би може да се оди до некакво креативно решение, меѓутоа тоа може да бидат прилично преседани или да бидат разбрани како преседани, но еве сега во новиот деловник тоа е регулирано. Затоа е и доколку председателот на работното тело во рамките на предвидениот рок не ја заврши и не ја постави точката на дневен ред, тоа може да го направи председателот на собранието, да закаже седница и да определи председавач на работното тело. И тело. Тој, и тоа лице да, да ја води таа седница до завршување на истата. Е. Да не се Не, примерот кој што го земавте Антонио Милошовски, пошто вие го спомнавте со име и затоа повторувам надворешни работи. По односните прашања кое што ја посочивте таа комисија, апсолутно сметам дека не треба ничија креативност за да се надмине таа состојба, затоа што комисијата за надворешни работи, особено по однос на упатување на амбасадорите, ама апсолутно, нема никаква обврска за да влие во изборот на амбасадорите. Во собранието, според Законот за надворешни работи, само се добива во јавноста во смисла кое лице ќе биде лицето што ќе оди, да кажеме, каде за амбасадор и што ќе му биде приоритетот на ангажманот на тој амбасадор таму. Затоа што
според законот, постапката за номинирање завршува кај министерот и директорот на директоратот и законот е решение што вика во рок 60 дена од како ќе помине таму, председател на државата треба да го потпише указот да го упати амбасадорот таму. Сметавме, и затоа викам не ми треба креативност, но дека создаваме добра и пракса. И таа дека е убаво парламентот и комисијата за надворешна политика да ги слушаат. Меѓутоа таа добра пракса се претвори во инструмент на попречување. Добро. Да. Еве сега тоа можев да бидам креативен, но која ќе беше смислата на функцијата председател на собрание и да земам ја сега сите тие комисии кои што тие нема да ги држат или да одредам лице кој што ќе ја води седницата, но со сегашното решение и да биде така, со доаѓањето на председателот кој што е избран, тоа е лице што е определено од мене е должно да го напушти затоа што не е избран од собранието, како што е избран председателот на комисијата со комисијата. Добро. А решението ново е од име на собранието, доколку он одбива да ја врши функцијата што му ја дала собранието, собранието да си ја превземе таа улога и да оди предлогот на директно на пленум. Значи пленумот не председател на собранието. Пленумот преку председател на собранието ги превзема своите надлежности онако како што е и уставно поставено. Добре. Вака со овие решенија беа поставени работите. Добре. Работните тела над пленумот. И со тоа е регулирано, значи таа работа се прецизирано. Се помалку видеа гледам, вие ја Пасиев говорница и вашата позиција горе, може би имате добар пиар советник кој ви вели дека учествувате во една игра во која доволни за денот се две видеа. Но, господине Џафери, познавајќи ја наравта на Пасиев да е во постоја некаков конфликт за вас, обидувајќи се да ви докаже дека правото за вас е само поле на злоупотреба, апсолутно не очекував дека на темата референдумска иницијатива, а Пасиев прв на листата, имаше период во кој што ви се закануваше дека знае што игра играте, но ќе ви испочитува, ќе ви да прави корекции, ќе ви ги достави. Човекот едноставно исчезна и не знам која е сега прашањето, кого ние да прашуваме, како се приигравте во целата таа ситуација и зошто Пасиев никогаш не ја доврши приказната за референдумот. Дали вие ефективно ја завршивте? Без да има можност за било каков приговор, па го нема одговорот? Прво, според постоечките правила, одговорот на барањето му е по однос на оно што го кажавте, е ненавремен, според деловникот, во рамки од 15 дена, од како ќе побара усогласување на предлогот, и е известен дека поради таа пречка, собранието, тоест, јас не сум во можност да постапувам, затоа што не е испочитувана таа одредба. И, сега која веќе тоа го покренавте, мисля дека нема причина да се навредиме во Апасиев. Ни сите институции и други се покрена иницијатива за да докаже дека е во право. Ти можете во наредна прилика да разговарате со него кои му се резултатите од сите тие иницијативи. Не мора јас да го кажам тоа. Јас го знам резултат, но нема потреба јас да го кажам тоа. Ќе зборете со него. Негови иницијативи се... Предпоставувам дека ако целата таа комуникација стане јавна и отворена, јавна, ќе видиме многу детали за кои можеме и вас да ви прашуваме како е тоа креативно. Комуникацијата била јавна моја, затоа што јавно беа објавени известијата дека постапил или не постапил во дувот на оно што е деловникот. И со мене, јавността со мене завршува таму. Другото е негова постапка. Нема да одам подалеку. Ке навлеземе веројатно во толкување за ефикасноста на Македонска пошта, кога примал, кој термин го сметате за термин на достава. Има таму многу елементи. Не сметам ја, деловникот кажува. Не сметам ништо. Не, деловникот не ви вели дека вие, кога ќе го ставите штемпелот, сметате дека почнува да тече рокот 15 дена. Но ако Апасиев околу тоа не сака да зборува, јас навистина не чувствувам потреба да трошам минути. Господине Џафери, пред два дена ве обвинија
албанската опозиција, дека свесно решавате да го прекршите деловникот, да го пролонгирате рокот, да му возбожите на Јовевски не знам каква привилегија, затоа што сте во дослуг, затоа што сакате да го заштитите од евентуалната интерпелација, и го видовме вашиот одговор. Навремен сум, Јовевски има право да достави писмен одговор, тоа е стигнат во рамките на рокот и сега ќе биде доставена и ќе биде поделен одговорот на пратениците. Поделен е, доставен, тоа так. Мислам... Тоа е прашање, она што... санкционирано е во деловникот и постапката, и процедурата, и роковите. Добре, не... И се е постапено во рамки на оно. И од подносителите, значи уредна им е иницијативата, затоа што интерпелација може да покренат минимум 5 пратеници и таму има 7. Добре, во ред. Значи, од формален аспект е доставена уредна. Уредно е препратено до дотичниот, уредно информирал кој ден ја примил за да почне да течат роковите, затоа што има одредба која што тоа регулира. Уредно што всушност сакам да ве прасам? Ние би сведочиле на една ситуација во која законот ве обврзува, мандатот на Јовевски истекува на 25.12. Законот ве обврзува најдоцна 2 месеци пред истокот, значи може и нешто порано, да распишете оглас и го објавите во Службен весник за изборот на нов државен обвинител. Со оглед на тоа што тоа би можело да биде утре, понеделник, ние се доближуваме до тој рок најмалку 2 недели, всушност ние сега ќе сведочиме на некаква интерпелација која треба да го симне Јовевски од позицијата, а во исто време, како се вели во Службен весник, да објавуваме оглас затоа што ќе треба да избираме нов државен обвинител. Тоа да вам предпоставувам не Јовевски, иако има право да се кандидира, бидејќи е во прв мандат. Јас водам сметка за оно што се процедурите. И сега, роковите што ви викате по закон и интерпелацијата се 2 издвоена процеса, и кој сметал дека политички треба да направи политика од сета ова ситуација, нека си продолжи да направи. Јас следам рокови и процедури кои што треба да спроведам оно што е барање на овластен барател или предлагач на интерпелацијата, и во тој рок ќе биде одговорен за другите работи. О... и има закус, секој спрема закон, правиме... секој спрема законот, а ти овако како што го представувате, го представувате како се тоа мои лични обврски според законот. Законот е јасен, дециден, секој има своји рокови, обврски, процедури, нека си ги испочитуваат, кога ќе дојдат до мене. Овде правиме прва пауза за реклами. Господине Џафери, одлуката која што ја донесовте во собрание на седницата за утврдување потреба за уставни измени, за носење на одлуката за уставни измени, е преседан кој што можеби ја демонстрира вашата убедливост да се играте како со лего коцки од членовите што ви е дозволено, што не ви е дозволено, позајмувајќи една одредба која вас ви дава за право и која исто така внесена во деловникот, меѓутоа се однесува стрикно на гласањето на законите и ве обврзува дека доколку во салата нема доволно пратеници за одлучување, или во други случаи вие можете да ја прекинете седницата. И во други случаи што ќе процени, што ќе оцени председателот на собранието. Да. Добре. Ама зошто тогаш би имало сосема посебна глава која уредува постапка? Еве да ве прашам за обиколно. Не е посебна глава. Чекајте. Дали вие лично таа посебна глава бројте пред пратениците колку точно денови ни требаат за постапка за уставни промени? Јас бројев и пред пратеници, и пред себе, и пред прописите. И тоа не е никаква... И рековте од 106 до 110 дена. Полека. Полека сега. Не мешајте сега тоа колку дена треба. И посебна глава за постапката за пристапување и тек на седница. Тоа се различни работи. Прво, постапка за пристапување... Ба не, сега да не губиме време, јасно име на сите. Значи, објаснете ми како во текот, вас, во текот после на седница, завршена расправа, правите тек процента... Тек на седница е.
Тек на седница е додека трае. Тек на седница е кога завршува. Тек на седница е кога ќе продолжи. Тоа е тек на седница. Во текот на седницата, според членот 81, председател на собранието може да ја прекине седницата доколку нема кворум за одлучување или во ситуации за кои што он ќе оцени дека треба да прекине. И првата причина не е, поти очигледно не е, но втората причина која што дава во други по проценка... Кој други? Која проценка? Епа сега проценка е... Ако... Ма дали разбирате кога вие разбирам, можете кон устав да се однесувате со политичка преференца? Не кон устав. Немам во салата доволно за гласањето што јас го сакам. Не, тоа е моја оценка, дадено за деловникот. Ако немате вие такво ексклузивно право? Па, моја ексклузивно право да оценувам дали да прекинам седница или не. Чекайте да исто како што може формално формално се да кажам, благодарам си одам. Тоа е загарантирано моје право. Да. Епа, и таму е загарантирано моје право со деловник. И таква прекината седница ќе ја продолжи председателот. Сега можете да дебатирате ако, цело вече за тоа. Ако, потврдите. Ако сакате... Слушайте ме зошто е ова небулозно. Абе, ако... за вас е небулозно, за мене е процедура. Прашувам. Па, окей. Ајде, вие како терайте... вие ќе истуркате процедура? Па, не ако, имате, за... ако имате граѓанска иницијатива да. За измени на Устав, и таа определува дека сака тој референдум да биде предходен, а се однесува на уставни промени. Тоа е иницијатива за референдум. Така. Е, не, е, па не бешете, затоа викам, не можете да правите компарација, не било за сега викате, а правите компарација за две различни постапки. Сега ќе ви казвам што е поентата. Поента ваша може да е поента, меѓутоа не е соодветна поентата на оно што... Зошто сте ваков нестрплив? Ама не е нестрплив. Прво, тврдите дека е небулоза. Зборувате за процес на постапка започната во не да и тврдите вие понатаму. И сега тоа сакате да измешате со иницијатива. Во граѓанска иницијатива. Прво, на 150.000 не мешате граѓанска иницијатива и предлог на овласти предлагача. Како сега. Да ви кажам, не сум јас. Па како да ви кажам? И јас како да ви кажам за да ве слушам. Е, ајде ве слушам. Не, киселина вода е. Добро да е. И не мајте го тоно, тоти не сум јас никога грозки. Добро да е. Значи, јас сум Тала Џафери и пред вас и пред него. Па и пред вас и пред него и пред било кого. Јас сум Тала Џафери, за разлика од вас што не сте тој што го кажате. Да, не сум. Знам јас, па знам ја пред кого. Добро. Е, затоа викам. Значи, еве се слушајте ме. Не. Чеве се слушам меѓу тоа. Не толку многу непријатно. Еве барам одговор. Не, барам одговор од вас. Вие имате право да ја прекинувате седницата. Замислете дека во процедура во собрание влегува граѓанска иницијатива со 150.000 подписи и бараат предвремен референдум за промена на Устав. Имаат право на тоа. Имаат право и за тоа има постапка. Не оспорувам тоа право. Тала Џафери се вика, супер, вие барате предвремен референдум. Јас можам да возам оваа постапка со стоп, стоп, стоп. Не, така. И дури да исчезнат причините за предвремениот референдум и да ви биде заодно. Не, така, затоа што има други прописи кои што тоа го регулираат, го прецизираат. Затоа вика, вие сега... Па ако е 10.000 подписници. Ба без оглед како влегува процедурата, од како ќе отпочне таа во собрание, тоа е редосно. Затоа ви викам, не е така. Иницијативата не можете да ја споредите со предлог на овластен предлагач влада. Ти не е исто ветна обврската и постапката и процедурата. Затоа што ако ви дојде уредна иницијатива од 10.000 подписници, ма не ви го коментирам тоа. Е, па сега, тоа сакате да го поврзам. Уставните промени ги предизвикаја референдум. Па не може да ги споредите. Па не може да ги споредите. И вели ме. Па не може да споредите референдум заедно. Може да биде и за уставни промени. Па не можете да споредите затоа што текот не е ист. Ма јас исто ви велам. Не можете да споредите јасно пишана постапка за уставни промени со постапка во која имате право да го оставите и на тоа да давате одговор. Продолжете. Меѓутоа ви кажувам, не можете да мешате постапка, иницијатива за референдум предходен по однос на прашањето дали да се пристапи на уставни измени или не, затоа што иницијативата за референдум е едно, а иницијатива 10.000 подписници за пристапување кон измена на уставот е друго.
Добре. Дали ме разбирате сега? Добре. Е сега. Ако одите на постапка за референдум, е една работа. Добре. И други се одлуките и одлучувањето како процес. А ако одите на иницијатива 10.000 подписници за пристапување кон измена на Устав, е друго. Затоа што ако 10.000 подписници се собрале и ви викаат да пристапите, немате избор. Тоа би, затоа викам, не можете... Можам ли сега малку... Релацијата која ще земете, не можете да користите. Не е споредбата која ще правите, не е соодветна. Опозицијата ве обвини дека едно од УСБ-ата на Груевски, тој со кој што јас не сакам да се споредувам, било доставено кај вас. Има впечаток дека ВМРО-ДПМН сака на лажичка да ви ги дотура сите дополнителни информации што ги има, па во едно интервју Христијан Мицковски објасни дека на поштарот сте му рекле дека сте го прифатјат извинувањето од Груевски за водата, оти таа, подјаволите, не е киселина, и дека сепак тоа УСБ стигнало до вас. Има впечаток дека дека трае оваа полемика, тој што ВМРО-ДПМ не го нарекува свиркач, има потреба да се открие себе си. Вас ве прашувам, што ако свиркачот или поштарот на УСБ-то има фотографија кај вас, што ако на безбедносните камери го има неговото доаѓање кај вас, а вие упорно тврдите дека таква комуникација не се случила по таков повод? Јас одговорот по и притоа, и притоа, вие сте тој кој вели дека се грози од мојата теорија за небулозност во вашата одлука да чекат уставните промени, ама ако ги поставиме во оваа врска, може би... Ајде да ви кажа, сега мешате тезите и темите. По односното прашање одговорив. И немам потреба понатаму ниту да се правдам, ниту да се бранам, ниту па да одговарам различно од тоа што одговорив. А што се однесува до камерите, кој доаѓа кај мене и кој не доаѓа. Не ви требаат камери. Тоа е дом на граѓаните. И тоа е отворен дом. Секој добронамерник кој што чувствува потреба дека треба да дојде кај мене, е слободен да дојде и доаѓа. Затоа ниту водам евиденција во смисла да водам евиденција, ниту па сум оптеретен од предпоставка дали доаѓа со ова намера или со она намера. И кога викате безбедностите камери, немате да мислите дека јас сум лаик и наивен. Вие од дуј, господин Джафер, имате таква слобода. Секоја фотографија е приватна фотографија дозволена. Дали е обвинител? Што очекувате? Полека сега. Што очекувате од мене да ви кажу како председател на собрание, дека јас водам евиденција кој влегува, кој не влегува? Мисли дека не сум свесен дека може и до тамо да се оди. Некој влегува во вашиот кабинет, некој влегува во собрание. Влегувањето во мојот кабинет не мора да значи физичко влегување. Може да значи злоупотреба. Ако одиме по предпоставки, а ви монтирале. Па, сега не ве монтирале. Сега ако одите по предпоставка, по логика што вие поставувате предпоставки, ја може да поставувам предпоставка дека некој ме прислушува, ме следи, ме снима во кабинетот. Нема, ја нема таа потреба никој. Кој има намера и се најавува, има процедура како се влегува таму, се најавува на пријавница. Пријавница кажува имате гостин тој и тој, пошто ја се доаѓа, се пропишува дневниот натрешниот ред како се движат странките во собранието. Не е баш сега, така. Ако некој се има... Се закажуваат посетите, не е тоа така отворено во ред. А, како не е отворено? Некој си доаѓа на портирница, вели сакам да одам кај Тала Џафери, повелете. Па не е баш повелете, во секој случај се најавува, доаѓа, ако... Е, доаѓањето во можност, што ако сум на седница, па ќе дојде горе. Што ќе прави горе? Има процедура како што е постапката за влез и излез. Ја немам потреба никому ни да докажем нешто, ни да... Оно што го дадов одговор, го дадов одговор. А кој има такви податоци, нека изволи, има, кажа, фоште тога, што има институции, нека си покрене постапка. Ама ќе треба да го докаже. Сега, ја нема потреба, сум примал... Тоа се, кажа, небулози од свој вид, но
одговорив и не чувствувам потреба да се бачам со таа работа повише. Хипотетички, ако Никола Груевски се врати наскоро во државата, ќе чувствувате ли одговорност дека со низот постапки кои што ги правевте, вклучително и овој тајм-аут за гласањето на уставните промени, вклучително на начинот како ги свикавте во четврток попладне да ги гласат измените на Кривичниот законник, дека вие всушност на некој начин парламентарниот дом го претворивте во полигон на задниските политички мрежи? Ни во кој случај. Ни во кој случај. Добро. Ќе ве прашуваме и подоцна за... Ако такво нешто се случи, ќе ве прашуваме за логиката, зошто тоа се случило. Ако ќе има услови да дојде Никола Груевски дома во својот дом, во своја држава, ако има предуслови да дојде, слободно да дојде, кој ќе биде слободен. А немате печаток дека се работи на предуслови? Меѓу другото, а зошто јас би имал печаток и би имал потреба да стварам таков печаток дека се работи на тоа. Ако па, например, полека, ако тврди, на начинот на кој што го внесовте кривичниот законник експресно во на пленарна седница. Ви имате пратеник на кој му потврдува дека од неговиот компјутер е креиран, закачен на нашата веб страница, во својата одбрана тој вели можеби ми е хакиран компјутерот, јас текстот на законот го видов на пленарна седница. Па на пленарна седница се наоѓа, зашто не е го видел на пленарна седница кога требал да го гласа. Тоа одговарам ја за него. Изложението на пратеникот Мартин Костовски. Погрешна ви адресата. Не сум ја Мартин Костовски, Таладжо Ферис. Па ќе го повикате Мартин Костовски. Вие со таа брзина овозможевте и тие кои што... Ќе го повикате Мартин Костовски, со него ќе отворите тема, ќе поразговарате сите дилеми. Ја не сум Мартин Костовски. Дел од вашата грижа во собранието, меѓу другото, пратениците да имаат време да ги видат документите. Јас сум добил соодветен материјал, во соодветно време, во соодветна постапка и соодветно сум го пуштил до пратениците. Понатаму, пак ви кажам, ја не сум Мартин Таладжов, председател на собранието. А со Мартин ќе расчистите со него, ќе го повикате и ќе се докажувате, ќе предпоставувате, па ќе потврдувате, ќе отфрлувате, не знам што ќе правите. Добро. Тоа што не го опишуваме ни с членови на закон, туку да речеме дека и во измената на деловникот е еден убав опис, епитети, каков треба да биде парламентот. Кога ви споменувам вакви ситуации, епизоди, не мислите дека барем малку треба да покажете пред јавноста љубопитство, дека е навредливо предлог закон кој што формално од влада да е креиран од компјутер на пратеник, дека пратеник ви вели го гласав законот, а го видов само пред да го гласам? Кога ќе имам надлежност материјалниот дел да го гледам и да го ценам, ќе кажам, јас немам надлежност на материјалниот дел. Како што е пуштен до мене, така во оригинал го пуштен до пратениците и не смеем да навлезем во оценување на материјалниот дел на закон. Така да од таа причина е сега зошто реакциите. Вие упорно сакате да констатирате, ја да прифаќам констатација дека јас треба да одговарам за тоа што на својот компјутер му излегло на Мартин Костовски. Е, па извинете, ја не праќам... Не да покажете грижа дека во собранието може би се случува нешто не, то, што не е... Извинете, не поврзувајте личен компјутер приватен со она што е Е-парламент и официјална мрежа на комуникација на собранијата. Извинете. Извинете. Затоа викам, вие може да правите констатации са какви. Јас си водам грижа за она што е официјалното. Кога ќе отворите мејл официјален од собранието, не може да биде еден материјал кај вас, друг материјал кај мене. А на иста мрежа сме со собствени мејлови. А на приватен компјутер, кому што му излегува, не е моја одговорност за тоа. Оти на приватен компјутер користите друг IP, друга адреса, други... Сега техничко-технолошки, да не морам да ги објаснувам овде. Не е одговорност на собранијето тоа. Затоа ви викам, ја ве разбирам за јавноста, вие поставувате работи за кои што очигледно знаете и вие сами дека тоа не е одговорност ни моја, ни на собранијето. Пак ќе ви кажам, зашто кажам Мартин Костовски на неговиот приватен компјутер му излегло. Откај знам ја што е тоа? Ама таа е... Сега разбирате, не беше во таа смисла. Епа суштината таа ви беше. Сега... Од еден председател на собрание очекувам дека... Тоа па го погодува, затоа што сликата, па... рефлексијата за тоа како е нашиот парламент е составена од цел еден ваков тоа мозаик. Тоа што мене ме погодува, не треба да излезам секој ден на телевизија да кажам ме погодило ова, ме погодило оно. Кога е излезено дека
pratenikot se žali deka ima problem. Svojite obvrske kako predsjedatelj na sobranije prema institucije, to su mi završili da se potvrdi da li je to službena ta linija ili je privatna linija. I vi tvrdite da je to pratenik od kažem da je privatni od. Ne tvrdam jas. Verovatno vi ste razgovarali. I se ga jas. To što vi ste razgovarali sa nego, kako da vi go potvrdam? A moja ta griža je za oficijalno to službeno to slučuvanje so mreža ta IT preko koja komunicirame kako pratenici, kako instituciji. Bo privatnost, a tamo što se sluči, ne je moja nadležnost, ne može da navlezam ja tamo da proveram. I ne smejam. U krajnje instanca, ne smejam. Nemam takva nadležnost. I to što smeje, treba da ima posebno odobrenje da vleze u vaša mreža svega. Ne smije da ve sledi bez odvetna odluka. Tako da, od ta pričina, smetajte da kak znajete ove raboti, nema potreba ja da objasnim svega za javnost, što imam pravo, što nemam pravo. Ma ne ve prašav što imate pravo. Se obidov da prepoznam kaj vas malku, kako se veli deka, kako se ni seke sakate da emanirate nekakav dignitet na sobranije. Da, dignitet, ama dignitet. I deka ne može pratenik, branejki se od kompjutora da reče, ja tekstot go vidov pred glasanje. I so ovaj odnos go brana dignitetom na sobranije, to ne možete mu naprviti na sobranije to se i se što kako odgovornost. I takvijet moj odnos svega javen je borba za dignitetot na to sobranije. Dobro. Zada ne možda i nametnete se i se što kako odgovornost. Oti ne se što se slučava u ova država odgovornost na pratenici i na sobranije to. Ne, ne. E pa, ama način od kako go postavljate, zašto nemate čustvo? E pa moje to čustvo za dignitetot na sobranije to, zemete, napravite si anketa, napravite si... Ajde, svega malko gluma, mislim, razgradeka. Ama ne gluma. Ja nemam potreba da glumam ništo. Da vi stvarno ste nervozan? Pa ne sam nervozan, nego vi kažu svega ja da pokažujem. Pa sam volim da... E pa ne, vidite svega. So normalen ton. Pa dobro svega, to treba bodite smetka deka... Ajde. Ima vojnita nacijata moja, ima i drugi. Kje se konsolidirame, pauza za reklami. Satele, ovo je posljednji od blog vo emisijata. Nego sakam da go posvetam na vašata odluka v vrska so sega ni izgleda toa tamo nekade daleko, sljednata godina, parlamentarni i presatelski izbori. No gledame neka sega vo javniot prostor se zagreba debatata, licitiraat jednite drugite, Kovačevski odamna, ke si imame dva izborni ciklusi, Христијан Мицковски дури и вчера со некакви информации што му ги пренел координаторот на пратеничката група на ВМРО ДПМН околу тоа кои се потенцијалните датуми за кои вие наводно сте шпекулирале во присуство на странци. Да не губиме дел од оваа приказна, верувајте го земав верскиот календар и сваќам дека и да ви викам небулозен сте, понекогаш сте неодговорен, ова е предизвик од вонреден карактер во смисла на тоа. Ако сакате да ги земете во предвид политичката поларизација кој што сака, го ставите на маса и верскиот календар, испаѓа дека тешко може да се најде златен пресек, а при тоа во од варијантата А во варијантата Б, вие да не бидете во проблем во кој што од наративот скапо е да одиме на два изборни циклуси, да создадеме правни последици во кои тоа може да биде многу поскапо за државата. Што е всушност вашата дилема и дума? Оти гледам дека овие кои сака да договараат лидерска средба, мислот дека на вас само ќе ви го сообщат договорот и вие ќе седнете, ќе пишете и ќе распишете избори по датуми кои тие ги договорила. Видите се. 24-та година е изборна година и... Ако се одржуваат изборите во роковите предвидени во Уставот и во законот, изборниот законник, ќе се сметат редовни. Председателските нема дилема дека мора да бидат редовни, а за да бидат редовни, мора да бидат во последните 60 дена од мандатот на актуелниот председател на државата. Мандатот му завршува на 12 мај за гледачите. Дозволете ми сега, дозволете сега, не давајте одговори за оно што ме прашавте. И
Пошто е реперот за изборниот процес кога е во ситуација да имате и парламентарни и председателски, реперот се председателските, пошто се тие стрикно дефинирани, дека не можат да бидат предвремени. Односно, доколку нема предуслови за поинакво однесување во рок од 40 дена. Што значи? Во последни 60 дена од мандатот треба да биде дено за гласање за председателски избори. Тие 60 дена се бројат од 12 мај, како последен ден на мандатот, уназад 60 дена. Ако одиме најрано, значи, председателски може да има 14 март, најрано, прв круг, за да заврши втор круг 28 март. Со избран председател нов, да чека денот Д за инаугурација негова до истекување мандат на актуелниот председател. Тоа е најрано. Ако одиме во најдосна... Простите само, должам малку, еден упат. Дерковски всушност на овој председател го потврди за председател и му го даде решението да. Еден ден пред да стапи на функцијата. Затоа што изборите беа на 5 мај. Затоа... Разберем зошто. Велите дека 20. Затоа што мандатот истекува 12 мај. Затоа реперот е 12 мај кога истекува и сите рокови кога може да биде најрано и кога може најдосна, значи најрано првиот круг, најдосна вториот круг. Затоа што има два круга. Најдосна вториот круг може да биде на 5 мај. За да бидеме во рамки на 60 дена од мандатот, да биде гласањето. И да бидеме во рамки на 90 дена од мандатот на парламентот. И во, нема врска мандат на парламентот. Ја следам политичката логика споени. Не за споени, сега зборуваме репер. Ќе дојдеме и до споени. Ама, значи, трошиме минути, направете поентата да ви кажам, по значи, поентата е... Најдоцна вториот круг председателски избори мора да бидат 5 мај. Најдоцна. Последен ден добре. Да се гласа, за да бидеме во рамки на тоа да се верифицира мандатот негов, да се завршат сите постапки и на 12 мај да инаугурираме и да имаме нов председател со нов 4-5 годишен мандат. Е, сега. Парламентарните избори во редовна постапка, како редовни, мора да биде во последните 90 дена од мандатот на тековниот состав. Тој почнал на 4. Почнал на 4. август. Август, пардон. Прв ден, најрано, за да биде како 90 ден, е 5 мај. Добре. Последен ден, за да бидеме во рамки на 90 дена, а да имаме време 90-тиот ден, да се конституира. Да се конституира, т.е. 21-иот ден по завршување на изборите, односно по одржување на изборите, да се конституира новот. Што значи, ако сакаме редовни председателски, што мора да бидат редовни, и ако сакаме редовни парламентарни... Тие се сретнуваат на 5 мај. На 5 се сретнуваат. И во верскиот календар пишува на 5 мај е велик ден. Ќе дојдеме и до тоа. Ама немаме многу време. Полека сега, не за времето, ви кажувам, за роковите. Ово се законски рокови, таму не пишува дали е празник, дали е верски, дали е државен или не знам кој празник. Денови. Добре. Затоа после во решението на председател на собранието. Председателот на собранието во решението за распишување избори определува роковник и ден на гласање. И председателот нема да биде слеп на овие околности што некој укажува сега, затоа што ја за овие рокови сум укажувал уште од јануари оваа година на субјектите да водат сметка. Ако ви бидат овие, ќе ви биде ова. Ако ви биде ово, ќе ви биде кога ќе биде. Затоа, следам внимателно. Секој ден... Не може публиката да разбере што сакате сега, да поентирате. Поентата се е... Можем ли да скратам? Се надвор од 5 мај... Мај... Во смисла парламентарни избори значи предвремени. Распуштање на парламентот значи, и предвремени избори. Тоа значи предвремени и треба да се распушти собранието. Ако сакаме пред први 5 мај да што имаме. Што е за вас проблемот да направите комбинација во која
би можело да има и предвремени парламентарни избори и што е ризикот ако во околности на распуштен парламент и предвремени избори не успееме да избереме председател, тоа никој не може да го гарантира, но вие со овој календар за избори кој што го правите, реално можете да не ставите во ситуација дека ако се предвремени избори, парламентот се распушта, вие го немате свойството во пол мандат. Ја не правам календар за распуштање. Откако ќе се распушти парламент? Тие што разговараат на таков начин си прават работа да можеме да дојдеме во таква ситуација. Они можат да го распуштат парламентот? Да, ама тие може да го распуштат парламентот, не спорно. Ќе предложат предлог одлука за распуштање, јас сум должен да ја ставам на седница, ќе изгласа 61, отиде парламентот. Добре. И нема више парламент. Добре. Моите математики, крајни рокови, или први најрани, се во рамки на тоа да биде обезбедено и континуитет, и да нема празнина, и редовност. Све друго пред 5 мај, што се однесува на парламентарни избори, влегува во доменот на предвремени избори, затоа што е скратен мандатот на пратениците пред истекот 4 години. И од таа причина, памтите изборите 2020-та? Да, и него... Некаде донеле одлука. Не, добро, немаме време веќе. Сообштиле дека ќе бидат изборите на 12 април. Па сме се расправале одека во студио. Е, па затоа ви кажам, направивте интерпретација која сега ве обврзува да ја следите како логика. Значи, не бе и тогаш ќе следев како логика. Добро. Меѓутоа, што ќе вреди од логиката ако ве доведат до ситуација пуј-пуј не важи, не идеме. Од таа причина, во околности кога парламентот се распушта затоа што политички се договориле дека ќе одиме на предвремени парламентарни избори. Ако се оди на предвремени парламентарни и да постои ризик да на 5 мај, последен момент, не избран председател, ми има нешто уставна криза. Тоа е... Ние немаме председател, вие сте расходувани во таа смисла, затоа што просто немате парламентот се немате распуштен. Немате парламент, немате председател на држава, имате само влада или монар. И таа е, вие во оставка, не вие влада активна која што може да работи. Значи, да, немате председател во случај... Техничка, немате па затоа вика, немате држава. Затоа што во таа ситуација немате парламент да огласи, да објави состојба. Во таа ситуација што немате парламент, немате ни председател кој што ги превзема, уставот не вика дека владата ги превзема улогите на собранието, председател на државата. И тоа во определен рок. Да. Е, од таа причина, јас ги пресметувам. Ај, немате председател на собрание во полн капацитет, кој што може да го... По што ќе вие председател на собрание, ако немате собрание? Вие формално за технички работи ќе го имате председателот до верификација на новиот мандат. Добро. Ама во таа ситуација немате институции. Тие веројатно, господине Џафери, ќе си разговараат, ќе си прават математики, ќе се изводите. Неспорно е да разговараат. Неспорно е да разговараат. Што е вашата порака? Мојата порака е да не одлучуваат. Затоа што ќе ниту... одлучите вие. Па не можат да одлучат од моје име затоа што е моја надлежност. Значи, не може да определат ден на кој што јас им го верифицирам, ако е тој ден надвор од уставните рамки, од уставните рокови. Буквално сме на крај. Да не изгледа дека јас сум пред се да ги штитам види законите и постапките и да не остане недовршено тоа. Сакате по-конкретно да ви кажам. Јас кога ви велам верски календар, ќе се обидете ли да направите микс? Нормална работа е дека ќе водам сметка и за тоа. Затоа што законот и уставот не вика дека по секоја цена денот за избори мора да биде недела. Така. И сме затоа имали вика, избори. Затоа вика во последни 90 дена. Црвенковски одише на избори во среда. Остави Црвенковски последни парламентарни. Ги имавме во 3 дена. 13, 14, 15, така? Зошто се чудите? Поради ковид. Аха, да. Гласа да, овие, гласа оние, да, па гласавме тие што може да излезат. Тоа не е избришано од фајлот во главата. Затоа јас не ги бришам. Години, да. Па затоа јас не ги бришам тие работи затоа што ме обврзуваат континуитетот на обврските. И од таа причина тие може да одлучат било кој ден. Но ако излегува надвор од уставните рамки тој ден. Ја нема да го почитувам, јас си го правам своето. Не ме обврзува тоа мене. Да, не може да има последен круг пред
odnosno prv krug izbori predsjedateljski pred 14. mart. Oti to je nadvor od 60. dena. I ne može da ima posle 12. maj da dođete vi vtor krug. Zašto? Zato što mi sakame da glasame na ne znam koji den. Se odvetno na parlamentarnite. Sve što je nadvor od 90. dena. Od isto raspuštanje ako, parlamenta. No, sad, legitimno je da misla za koji den saka. Ako izlego od nadvor od ova, će imati predlog za raspuštanje sobranije. Vosprotivno, nema da vi bide toj datum, će bide datum od koji što me obvrzao mene da go predela. To je za redovnost na izborite. Gospodine Džaferi, terminut ne isteče. Kje si zamine me, ne so loša misla. Ова е случај за што ова е дело од тоа. Нема причина за нашиот избор дека ќе ги браниме и со повишен тон ако треба. И јас и вие позициите за кои што мислиме дека треба да им ги предочиме на граѓаните, јас без обврска дека тоа е конечниот збор, вие со правото таму каде што сте, тоа да го претворите во конечен збор. Благодарам што бевте мој гостин. Водејќи сметка за сите нешта, ќе справедливам обврската која што ми е дадена и со закон и со уставот во смисла на роковите. Благодарам. Почитувани, тоа е се. Останете на фреквенцијата на Телма Телевизија и се чекате да ги видите колегите од информативната редакција во последното издание на вестите за овој ден. Пријатно.